Работодавачите ќе бидат главните поттикнувачи на генерален штрајк во цела држава, што ќе се случи за прв пат во историјата на Македонија. И мислам дека тие ќе бидат најголемите виновници, а потоа тие ќе треба да се објаснуваат зошто, како и колку, особено поради податоците дека близу 250 милиони евра не плаќаат придонеси за задолжително социјално осигурување, односно платата во плико е вратена на голема врата, некој дозволува тоа да се случи во Македонија. И тоа ние го кажавме и на седницата на Економско-социјален совет. За жал, во Македонија работниците плаќаат близу 50% придонеси за задолжително социјално осигурување со персонален данок, а работодавачите со плата над 16.000 евра или над 12 просечни плати ќе му дојде, плаќаат само 10% персонален данок. Па така имате работодавач кој исплатил плата во месец јуни 300.000 евра, до 16.000 евра платил придонеси, над 16.000 евра платил само персонален данок од 10% и се сомневаме, морам да бидам искрен, дека токму на таков начин работодавачите ги влечат парите од компаниите за да може да ги плаќаат работниците во кеш. Работодавачите покажаа дека не им е проблем да ги платат добрите работници. Имаат проблем да ја платат државата, а државата како едноставно да не ја интересира, повеќе да ја интересира да земе кредити со некои поволни каматни стапки, отколку да ги прибере парите кои се во платниот промет.